Различни современи теолози неретко изразуваат отприлика слични согледби кога велат: таму каде што црквата престанува да биде тајна, станува ужасна карикатура на самата себе. И веднаш потоа додаваат: требаше одамна да разбереме дека во овој свет постои религија без Бога, религија која е центар на сите идоли кои ги обседнуваат паднатите луѓе, религија која е само едно обично оправдание за тие идоли. Какво христијанство без Христа? Какви се псевдоцрковни ситничарења во нашево обкружување се протнуваат под плаштот на православието? Следствено, логично се наметнува прашањето: дали е сето тоа возможно доколку човек навистина верува во Бога? Таквите луѓе, нели, во наводници православието го разбираат на следниов начин: нема што да се размислува, бидејќи само така, без размислување, не постојат проблеми. За да го сочуваат таквиот безразмислувачки живот, ќе го парафразирам Шмеман, одредени луѓе бегаат што подалеку од културата и од автентичната православна теологија, кои што можат да проблематизираат со цел да се дојде до сознание, кои што можат да доведат до разни прашања, потраги и борби, бидејќи токму тие претставуваат постојана закана за нивниот вкочанет начин на постоење. Таквите луѓе ја прифаќаат културата само тогаш кога е безопасна. Овие луѓе, значи, задушени во своеволно одбраните ограничувања, не се способни да прифатат или барем да разберат било каков вид на креативност.